проектот Green Spirit Преспа, ние во партнерство со Go Green, Spirit of Преспа, Рурални жени од Преспа и Национална асоцијација за дојдовен туризам. Јас го гледам потенцијалот во авантуристичкиот туризам. Имаме два национални паркови, зборувам за нашиот дел, значи Национален парк Галичица, Национален парк Пелистер, заштитеното подрачје, имаме единствен остров кој што се наоѓа во државава. Тука ни е и агротуризмот, всушност она што јас го промовирам уште од 2018 година. Целта на нив е подобрување на животот на локалните преспанци. Дали е тоа преку туризам, преку организирање на тури, астрономија, гастрономија, птичарење, дали е тоа преку носење туристички водачи, дали е тоа преку зајакнување на заедницата како што се руралните жени, кои што ќе прават свој готвач, тоест кувар, кој што рецептите од македонските села, од македонска, албанска и грчка страна ќе бидат ставени во една книга, се гледа како се готви на едната страна, како на другата страна. Every small contribution, because this is a small contribution with the help of the EU, it helps achieve this goal, making the whole region greener, sustainable, and providing a better future.